извештај за седмото коло на Државната лотарија на Македонија, кое беше одржано на 27. јануари оваа година. Излечените 7 броеви за играта Лото 7 се 3, 4, 10, 12, 15, 26, 33. Во тоа коло седумка не беше излечена. Има излечено една шестка со добивка од 221.184 денари. Петки има 163, а четворки 2354. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е 17.085.000 денари. За играта Джокер извлечени се следните 6 броеви: 8, 1, 9, 1, 6, 7. Во оваа игра со 4 погодоци има тројца, кои ќе добијат по 9.831 денар. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за играта Джокер е 600.000 денари.